Значи, пратениците од ВМРО-ДПМНЕ и од Коалицијата за подобра Македонија, повторно овој пат директно од господинот Талат Џафери, бараме ден поскоро да свика итна седница на која што ќе се разгледа договорот за добрососедство и соработка со Република Бугарија. Инсистираме на итност, инсистираме на ден поскоро, заради тоа што после потпишување на овој договор, Собранието нема никаква уставна можност да го менува тој договор. Односно, ако договорот биде потпишан во онаа форма во која што беше презентиран пред нас, потоа е бадиела било каква дебата и дискусија во Собранието на Република Македонија. Очигледно е дека некој ја лаже јавноста, или господинот Заев ја излажа јавноста и Македонското собрание, кога тврдеше дека договорот е сѐ уште отворен и може да претрпи измени, или госпоѓата Захариева ја излажа бугарската јавност, кога кажа дека договорот е затворен и не може да претрпи никаква промена. Според нас, доколку не бидат вградени суштинските забелешки кои што ги дадовме до претседателот на владата Зоран Заев, тогаш овој договор ќе биде штетен за Република Македонија. Оттука, крајно јасно и прецизно, бараме од господинот Талат Џафери да не ја одложува постапката за свикување на итна седница, заради тоа што на таков начин ќе биде и тој соучесник во процес кој што ќе е штетен за македонскиот народ и за Република Македонија. Цениме дека токму тој не смее да се стави себеси во позиција во која што би заштитувал договор на штета на македонскиот народ. Испуштени се можностите да констатираме дека во процесите кои што имаат клучно значење за Република Македонија, оваа влада и ова мнозинство ќе одат по принципот на транспарентност и инклузивност. Потпишување на договор кој што сѐ уште не може да го види јавноста не е транспарентен процес и потпишување на договор во кој што нема да биде прифатена ниту една забелешка од страна на опозицијата не е инклузивен процес. Затоа повикуваме и дополнуваме дека токму ваквиот однос го оправдува постоењето на 10 пратенички групи на пратениците на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија. Очигледно дека зборовите за инклузивност, вклученост, подадена рака се само добра и убава обланда, а во пракса се игнорира. Вчера беше поднесено барањето во согласност со деловникот за работа на Собранието на Република Македонија. Еве, до денеска нема никаков одговор од страна на господинот Талат Џафери. Значи, ние не бараме дебата која што ќе се случува во септември или во октомври, далеку после склучување, потпишување на ваков договор, туку бараме дебата отворена, со приложен јавен нацрт договор со Бугарија, пред потпишување на договорот со Бугарија. Транспарентноста и јавноста во овој процес е најголема гаранција за заштита на интересите на Република Македонија и на македонскиот народ. Ако договорот е добар и ако договорот решава проблеми, како што велат тие, нема зошто да го кријат, нити господинот Заев, нити господинот Димитров. Ако договорот е добар, тие ќе добијат поддршка и од Собранието, и од сите граѓани на Република Македонија. Криењето упорно на овој договор само по себе е јасна порака дека има нешто драстично проблематично во овој договор. Ние, како пратеници од ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, имаме целосна намера да помогнеме во овој процес. Посебно заради тоа што овој процес се поврзува со нашата патека кон Европската Унија и НАТО, но нема да дозволиме да бидеме алиби за штетни и погрешни политики на владеачкото мнозинство и на владата на Република Македонија. Денеска вицепремиерот за европски прашања Османи повика опозицијата за консензус и поддршка на тој план 369, како што го нарекуваат, еден ваш став. Значи, во подготовката на тој план 369 не бевме повикани, нити консултирани, нити формално, нити неформално. Иако господинот Бујар Османи е добро информиран дека претходната влада тоа редовно го правеше со претходната опозиција. Зачудени сме зошто не бевме повикани во процесот на подготовка на тој план. Тој план го видовме кога го виде и целокупната јавност. Се произнесовме дека за целиот план нема да застанеме во генерален пакет и за секоја точка ќе бараме сериозни и длабоки консултации и вклученост на целото општество, но ќе бараме транспарентни и јасни постапки. Вклучувањето на партиските портпароли, би ги нарекол, во некакви форуми за реформи не даваат позитивна намера или сигнал дека оваа влада има намера инклузивно да ги води процесите. Имаме чувство со тие некои кадрови постапки кои што ги прават, дека имаат намера строго партиски да ги тераат реформите. Сето она што е добро и што ќе помогне за Македонија да оди побрзо кон ЕУ и кон НАТО, од нас ќе добие поддршка, но и сето она што не чини ќе биде сериозно анализирано и критикувано. Господин Димовски, Да. Талат Џафери во интервју за МИА најави дека до почетокот на август ќе ги распише локални избори. Се подготвувате за локални избори и дали сте на позицијата дека треба заедно со нив да се одржат и предвремени парламентарни избори, како што барате? Значи, за жал, во Република Македонија парламентарните избори се одложуваа два пати, локалните избори се одложија еднаш. Ние баравме и терминот за одржување на локалните избори да биде веднаш од кога се конституираше Собранието на Република Македонија. Но по желба на СДСМ и другите партии, изборите се договорија да се одржат на 15 октомври. Ние сме спремни во секој момент да одиме на локални избори. Се надеваме дека ќе остане СДСМ на ставот дека треба да се одржат локални избори и ќе бараме одржување и на секој ден ќе бараме одржување и на парламентарни избори, заради тоа што практично со ребалансот на буџетот, со скриеноста на постапките во однос на политиката со Бугарија, со превработувањето на партиските кадри и шарените така наречени револуционери, се докажува дека оваа влада нема концепт за Република Македонија. Жалиме што и во делот на политичките и стратешки прашања гледаме големи проблеми, но уште повеќе жалиме што имаме целосен хаос и промашена политика во економскиот дел, кој што допрва граѓаните на Република Македонија ќе го осетат на своја кожа. Затоа колку пократко се на функција овие министри и оваа влада, толку подобро за Република Македонија. Можеби дел од гласачите на СДСМ во овој момент нема да се согласат со мене, но сум сигурен дека по неколку месеци, кога ќе почнат да ги чувствуваат негативните последици на своја кожа, и тоа како ќе се согласат дека ова ќе биде само уште една во редот промашени влади предложени од СДСМ. Затоа ден побрзо, ден подобро.